По повод празникот на општина Карпинци, Спасовден, се организираше боречки натпревар за деца, за момчиња и девојчиња во организација на Боречкиот клуб Карпинци, а како соорганизатор на овој спортски настан беше и Боречкиот клуб Киро Ристов од Карпинци. Како што вели во изјавата за телевизија М-нет Трајче Димков, претседател на Здружението на боречи ветерани, овој спортски настан се организира трета година поред, а оваа година во помасовен број, а учество земаат шест боречки клубови од Македонија. Во организација на Боречки клуб Карбинци од Карбинци и како соорганизатор Боречки клуб Киро Ристов од Карбинци, трета година поред се организира боречки натпревар за деца и девојчиња по повод празникот на општината Спасовден. И оваа година малце во помасовен број, затоа што се присутни шест боречки клуба од Македонија, и тоа Домаќин од Карбинци, Киро Ристов, Балканец, Спартак од Кочани, Неготино од Неготино и Бучим шампиони од Конче. Некаде се присутни околу 50 дечиња. Димков вели дека од Карбинци потекнуваат голем број на боречи кои имале успешни спортски кариери. Борењето во Македонија и во Карбинци не е случајност и зошто ова се организира, зошто се и двата клуба, бидејќи од тука потекнуваат огромен број на боречи кои се го прославиле и Македонија, го прославиле и Штип и Карбинци. Пред се ќе го споменеме можеби и носителот на овој почеток, тоа е Киро Ристов покоен, кој учествувал и на олимпијади. Понатаму, едни од поуспешните борачи се браќата Богданови, Виктор и Дејан. Дејан моментално го води и македонското борење. Од тука, од близината на овие села потекнуваат и Жарко и Лазе Коцеви, Митров Дејан има потекло од тука, Даниел Илиев, кој е претседател на судиите моментално, уште многу, многу други. Го имаме и имаме уште неколкумина кои се од тука и така да овие дечиња има од кого да видат, има што да научат и така да се појави можноста и потребата да се формираат овие клубови и еве денес резултира со еден вака, според мене, мислам дека солиден турнир. Малата општина Карпинци уште еднаш потврдува дека се вложува во спортот преку овие спортски настани кои успешно се организираат повеќе години.